Државниот и локалниот совет за превенција од детско престапништво денеска на заеднички состанок ги утврдуваа состојбите и начините за надминување на проблемите. Од Државниот совет за превенција велат дека неопходно и самите родители да се вклучат во борбата за намалување на овој вид престапништво. Постојаната работа со деца дава видливи резултати. Сите изречени казни на малолетниците врз кои е изречена некаква казна, согласно законот за детска правда, за жал потекнуваат према нашиот извештај, а добиени од компетентни судски органи, е тоа дека 94% потекнуваат од комплетни семејства, што е сепак еден индикатор. Тука барем се пали на црвено светло да се постави прашањето каде се тука родителите, како се тоа дозволува. Во моето долгогодишно искуство, наскоро во последните години, констатирам дека оние некако одбегнува да земат одговорност, и мојот апел, користам оваа прилика од Велес, да апелирам до родителите, значи до сите родители во државата, вклучително и Велес, да посвети внимание на своите деца. Од Локалниот совет за превенција велат дека имаат намера да ги интензивираат сите предвидени активности кои се дел од веќе усвоениот план за работа. Сепак напоменуваат дека зголемениот број на деликвентни однесувања кај малолетниците што пред извесно време беше потенциран, е поради големиот број на сообраќени прекршоци евидентирани во Велес. Ние ги имаме нашите податоци и знаеме значи во кој дел се однесуваат и колку мерки се изречени, сето тоа стои дека е така. Меѓутоа секое дете кое што ќе дојде во допир со законот се третира како дете сторител на некој од действијата. Заради тоа во Велес тој процент, како што истакна од секторот за внатрешни работи, се должи на оние акции за носење или не носење на кацига, каде што голем број на малолетни лица кои што учествуваат во сообраќајот без да поседуваат возачка дозвола или без носење на кацига, беа евидентирани како сторители на прекршок во однос на сообраќајно правило. Инаку сметаме дека состојбата во Велес воопшто не е алармантна, дека за разлика од минатите години дури има пат во делот на кривичните дела. Анализата на Државниот совет за превенција вели дека лани во Велес малолетничкото престапништво било зголемено за 106%. Надлежните и понатаму ќе изнаоѓаат мерки за негово значително намалување.